Господин Илков, како здружение сте многу активни на полето на едукацијата и верувам овој зимски период го користите активно, еве и во денешниот ден покажува за едукација. Колку е важна едукацијата во пчеларството, особено колку е важно потенцирањето на важноста на нашата автохтона пчела да се зачуваме Апис мелифера македоника. Да. Здружението Македонска пчела, односно МАКБИ, активно работи на едукацијата на пчеларите и затоа секоја година го организираме научно-стручното советување Пчеларски ден знаење и дружење, кој што оваа година е јубилејно 10-то издание. И ние секогаш пчеларите ги советуваме дека е најдобро да ја одгледуваат нашата автохтона македонска медоносна пчела Апис мелифера македоника. Бидејќи оваа пчела е прилагодена на нашите услови и дава многу добри резултати на подолг временски период. За разлика од оние некои хибриди кои што се илегално увезуваат во Македонија, кои што можеби во првата година ќе дадат некои резултати, меѓутоа прават многу поголеми штети во следните години со хибридизација која што неконтролирано се случува на територијата каде што тие се увезени. Треба ли да бидат загрижени од климатските промени и колку баш климатските промени треба да не вратат на автохтоната пчела? Таа е сепак најадаптирана за ова климатско поднебје. Така, да, значи климатските промени неминовно се фактор кој многу ги значи и не загрижува нас пчеларите и затоа треба уште повеќе да внимаваме како работиме, бидејќи за разлика од другите гранки во сточарството, пчеларството е гранка која што најмногу осеќа, бидејќи ми имаме најмала контрола врз пчелата. Пчелата си е како ќе речам неприпетомена, таа самата се адаптира, а Апис мелифера македоника е најдобра адаптирана на македонските услови и сметам дека само одгледувајќи ја македонската автохтона медоносна пчела Апис мелифера македоника, ние ќе успееме и понатаму да имаме пчели, да имаме пчеларство, а со тоа и да го развиваме и останатото земјоделие кое што зависи од оплодувањето од пчелите. Вие активно работите и на селекција, на одбир на помирни пчели, помедоносни. Тој може би процес за вашите членови мачен, макотрпен, имате и загуби во тој процес, но сепак е за повисока цел. Токму така, значи членовите на МАКБИ од самото формирање вршат тестирање на автохтоната македонска медоносна пчела и веќе 15 години ние го правиме тоа. Сме имале многу падови, сме губеле и цели пчеларници со пчелни семејства, тест пчеларници да кажам, меѓутоа никогаш не се откажува. Ние одиме понатаму и ги одбираме најдобрите матици кои што можеме да ги добиеме со најдобри генетски особини, се со цел да добиеме што подобра Апис мелифера македоника. Верувам не само за вашите членови, сите пчелари може да дојдат до такви матици да помогнат во тој процес понатаму. Така, да, затоа ние и повикуваме секогаш што повеќе пчелари да се приклучат во МАКБИ со цел да можат на стручен начин да извршат селекција на медоносните пчели од Апис мелифера македоника. Во рамки на деновите на разговорите за темата пчеларство се разговараше и за важноста на одледувањето и зачувувањето на автохтоната македонска пчела, Апис мелифера македоника. За тоа пчеларите изразија јасен став дека многу е важно до сите пчелари да допре пораката дека имаме своја автохтона пчела која што мораме да ја одледуваме и да ја зачуваме. Треба да се работи на нејзината нега и сите пчелари да бидат свесни за тоа колкаво е значењето да имаме своја автохтона пчела која што може многу да ни помогне во периодот кој што следи, особено изразено со климатските промени. Во Македонија опстојува еден уникатен вид на медоносна пчела Апис мелифера македоника. Во далечната 1988 година Фридрих Рутнер во својата книга за прв пат научно ја препознал македоника како посебен подвид кој се разликува од словенечката карника и грчката пчела. Дека оваа пчела која екзистира тука, а ја има и во Србија, Романија и Украина, представува вистинско природно богатство, докажал во 2007 и 2009 година професорот од Факултетот за земјоделски науки и храна од Скопје Узунов заедно со соработниците преку истражувања спроведени на 1800 пчели од 6 региони со анализа на неколку карактеристики на крилјата.
Apis mellifera macedonica, како автохтона популација на медоносни пчели, е најдобро адаптирана на животната средина во Македонија. На пролет, пчелните семејства брзо се развиваат со појава на интензивен ројдбен нагон. Во сушниот и летен период, карактеристично нашата пчела штеди, тоест го намалува одгледувањето легло. Нашата пчела е умерено мирна, што значи дека нашите пчелари во принцип работат со нејзе само со пчеларска капа. Од друга страна, Apis mellifera macedonica е доста сензитивна на долги и ладни зимски периоди. Дополнително посебноста на македонската пчела е потврдена во 2014 година преку ДНК анализи кои покажуваат јасни разлики меѓу примероците на пчели од Македонија, северниот дел на Грција, Бугарија, источна Албанија, споредени со тие од Словенија. Со ова дефинитивно се утврдува во светски рамки дека во Македонија и регионот има посебен подвид медоносни пчели, Apis mellifera macedonica. Зачувувањето на сите придобивки од нашата автохтона пчела зависи од сите пчелари подеднакво, особено од нивните одлуки какви матици ќе одгледуваат, нешто што пчеларите од Сдруженијето Макби го промовираат од 2011 година. Одгледувам Apis mellifera macedonica, бидејќи таа потекнува од ова поднебје кај што пчеларам јас. Нема матица која е поуспешна од нашата Apis mellifera macedonica на територијата на Македонија. Матиците кои ги користиме во пчелните семејства ги произведуваме сами. Но постои голема опасност доколку се увезуваат матици од други подвидови. Доаѓа до мешање, хибридизација, бидејќи кај пчелите не може да се контролира со кои трутови ќе се спари матицата. На тој начин уникатните карактеристики на нашата пчела можат да се уништат неповратно, за секогаш. Упатувам апел до македонските пчелари, не подлегнувајте на измамите поврзани со одгледување на различни комерцијални хибриди, затоа што Apis mellifera macedonica дава најдобри резултати на ова поднебје. Научните анализи и резултати ја потврдуваат практиката дека автохтоните и локалните популации на медоносни пчели се најдобриот и вистинскиот избор за пчеларите. Оваа пчела не е само символ за Македонија, таа е клуч за продуктивност, квалитет и одржлив развој на пчеларството во нашата земја. Apis mellifera macedonica, наша пчела, наше богатство, но и наша одговорност.